Корона кризата секаде удира силно, но рударскиот сектор се покажа имун на лошите економски текови кои пандемијата ги донесе. Ова особено важи за рудникот Бучим, зашто во изминатите неколку месеци бакарот се покажа како најбаран и најтргуван метал на берзите. И во корона услови, во корона пандемија, потрошувачката на бакарот е стандардна или зголемена. Ова предизвика раст на цената на бакарот на светските берзи, која наскоро би можела да го достигне рекордно највисокото ниво. Цените на бакарот скокнаа на највисоко ниво од март 2013 година во вторникот, достигнувајќи 7719 американски долари за метрички тон, по податоците за посилна производствена активност во Кина и Јужна Кореја отколку што се очекуваше. Покажуваат берзанските анализи. Годишно во рудникот Бучим се обработува преку 4,5 милиони тони руда, а се произведува над 40.000 тони бакарен концентрат кој содржи бакар и злато. Оттука, зголемувањето на цената на овој метал значи и поголема стабилност и економска моќ на рудникот. Добро е да расте цената, тоа ќе ја зголеми економијата кај нас, но од друга страна порастот на еден артикал води кон растење на цената и на многу други. Вие гледате дека цената на електричната енергија во последните денови значително се зголемува. Дали тоа, иако прогнозите беа дека цената на електричната енергија ќе биде стабилна, да, за нас цената на електричната енергија е голем трошок. Во Бучим производството се одвива во четири смени, а добра вест е што засега коронавирусот речиси и да не е присутен. Од вкупно 700 вработени, досега позитивни на COVID-19 биле само четворица, што овозможува нормална и непречена работа и остварување на производниот план.